Секој трет македонец има античко потекло, покажува истражувањето на швајцарскиот генетски институт ИГНЕА. Според податоците од таму, на 30% од жителите на денешната територија на Македонија потекнуваат од античките македонци, додека само 15% имаат словенско потекло. Истражувањето на ИГНЕА преку анализа на ДНК покажува дека секој петти македонец води потекло од тевтонците, додека 15% имаат хеленско потекло. Најголем интерес за нашето потекло според податоците на ИГНЕА пројавуваат токму грците. Наместо за своето, најголемиот дел од грците прашуваат за потеклото на како што тие велат славомакедонците. ИГНЕА им одговара дека ние сме македонци, а терминот славомакедонци швајцарскиот генетски институт го смета за ненаучен и изведен од политички причини. Во истражувањето на Институтот за потеклото на европските народи се констатира дека секој трет грк има келтско потекло, а 32% делат хеленско, македонско, па дури и арапско потекло. 12% грци имаат германско или словенско потекло, додека 11% влечат гени од илирите. ИГНЕА тврди дека просечниот србин е мешавина од 30% словенско, 20% илирско и 18% тевтонско потекло. Босанците, албанците и хрватите најмногу влечат корени од илирите, словенците од тевтонците и илирите, а мал дел имаат и еврејско и вандалско потекло. Генерално, сите балкански народи имаат одреден дел словенско потекло, но само кај македонците доминираат корените од античка Македонија, како и мал дел грци кои влечат античко потекло. Другите балкански народи воопшто немаат вакви корени. Споредувајќи ги с хромозомите, ИГНЕА дошла до сознание дека во Македонија е најприсутна групата 12А, која, како што велат, потекнува од Балканот, а денеска покрај во Македонија често може да се најде и во Хрватска и во Босна. Ова е ретка лоза која што е забележана и во Западна Европа, вклучувајќи ги и Британските острови. Втората најприсутна група потекнува од Источна Африка, а во денешно време е најприсутна кај народите во Европа, особено на Медитеранот и на Балканот. ИГНЕА е водечки институт во генетските истражувања. Во своите анализи швајцарскиот институт покрај генетски користи историски, археолошки и антрополошки извори.